Алармантна станува ситуацијата со COVID-19 во Гевгелија. За десетина дена регистрирани се над 200 новозаболени, што значително го зголеми притисокот врз болничките капацитети во оваа општина. Модуларната болница е полна, се планира повторно да се врши пренамена на интерното одделение за COVID пациенти. Епидемиологот Сашко Лумче вели дека последниот период младите се најголемите преносители кои не ги почитуваат мерките за заштита и заразуваат цели семејства. Страшно лоши симптоми и страшно брзо се ја дава таа симптоматологија, значи првиот ден, вториот ден имаме фулминанта клиничка слика со изразите бронхопневмонии и со високи температури, така да креветите ни се наполнуваат, веќе сите болнички капацитети се преполни. Најчесто сега во моментот ни страдаат младите луѓе, бидејќи тие ни се веќе во наводници, кажеме тие се хостови или домакини и инкубатори на самиот вирус. Меѓутоа, првично беа само носители, значи не страда, а не пројавува симптоми. Сега се во групата кои страда. Обштинскиот кризен штаб заседаваше, побараа доследно почитување на мерките и здравствените протоколи. Времено се затвараат сите детски игралишта, се забранува било какви групирања во излетничко-туристичките места, ке се активираат патрулите во гостителските објекти, обложувалници, а се бара и воведување полициски час. А ќе биде поддржана таа ригорозна политика од Обштинскиот кризен штаб и од мене како градоначалник и од локалната самоуправа. Исто така, ќе бараме, значи, ќе имаме и две барања до Централниот кризен штаб околу јавниот превоз, организирањето, начинот за процентот бројките и околу воведување на ограничување на движење од 21.30 часот до 5 часот наутро. Од понеделник се затвара одделението за физикална терапија кај Негорци. Дело од вработините ќе ротираат на други одделенија. На хирургија ќе се вршат само итни операции. Поради редуцираниот број на здравствени работници, приоритет ќе имаат само итните случаи, соопштија од Обштата болница во Гевгелија.